Ова е 10-годишниот газмент од Титово. Додека неговите брати и сестра си играат, тој не може да се игра заедно со нив, бидејќи постојано оди по болници. Момчето не може да зборува поради проблемите со забите. Тој треба да биде опериран, но поради тешките услови во кои живее семејството, тоа е невозможно и ако операцијата чини само 30.000 денари. Неговата мајка Зелија вели дека е многу тешко да си го гледа детето во ваква состојба. Ти знам, ве му праци, кет нишко дојќа бојм тај. Кто с мамарин договор? Кто фан шкуп дојта чуш? Аде, аз ни документ си кумчица, уште инвалид ќе дај две дјали, ни дај две цкани, аз ни документ. Со инвалид. Кумар, кусмар, маша мај бук таа тај. Ашта не? А липен пија те? Нормал, липен цала, та се пом кандам, да ни ере не... Кана на јеме кушку на тома кандам, да ни ере. Аз се пана то се кај джинджен мер. Се ком хич мере нуми. Таткото на газмент е невработен. Тој вели дека постојано бара работа било каква, но без успех. Пошилок како браво? Да, ма джуми смо се. Те му му тлеш. По лепи на му курска. Правам кифле ко мангер. Е. Што менја си исто кифле скиш. Скала ка ќе амбах. Тој. До пред 10 денова семејство живеело во општина Брвеница, но Бујаминот како не живее веќе со неговите браќа нема каде да оди. Тој со семејството сега живеат во еден стан под кирија во Тетово. Тие се уште не ја платили ниту првата кирија, собственикот му дал рок од 2 недели за да ја плати истата. Најголемата грижа за семејството Расим е здравјето на газмент и затоа ги молат сите хумани луѓе кои се во можност да помогнат.